согласно Законот за едношалтерски систем за водење на трговскиот регистар и регистарот на други правни лица, надлежностите на Централниот регистар се да постапува по поднесена пријава за упис, за промена и за бришење на субјектот, односно на податоците кои што со закон се утврдени дека може да се упишат, и тоа поднесени од овластено лице на субјектот. Надлежностите за контрола и надзор над куќните совети се уредени во Законот за домување и истите ги имаат овластени инспектори. Е, сега, надлежноста на овластените инспектори кои што вршат контрола и надзор на работата на овластените управители на куќните совети се уредува, значи, во Законот за домување, односно дали истите тие управители работат во согласност и стандардите на Законот за домување и дали истите услови се во согласност со лиценцата врз основа на кој што пак ја стекнале управителите на куќните совети.